Одиме сега назад со нашата утринска тема. Време кога се размислува каде да се упишат, нели, во кое средно школо да се продолжи образованието. И оно што е наше огромно задоволство, дека полека, но сигурно, барем ние констатиравме во склоп на утринската, веројатно е така, ке прашаме во продолжение, дека се враќаат и стручните училишта во изборот кај младите и новите генерации, што е навистина убаво. И едно од стручните училишта кое што или представници од него ни се денеска гости ке зборуваат токму на таа тема, каков е интересот, впрочем, што се можат младите да изберат како насоки кај нив и што можат да изучат. А тука ни се Димитар Георгиев, директор на СЕТУ Михајло Пупин и Еленче Спасовска, педагогка во СЕТУ Михајло Пупин. Па, добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Нели, убава констатација имаме ние во Телма, дека се враќаат повторно како избор стручните училишта за младите генерации. Па да, неколку години наназад имаше и некоја акција од страна на Министерството за образование да конечно и родителите и децата некако се насочат повеќе кон стручното образование, бидејќи на пазарот на трудот се помалку кадар, дефицитарен кадар од она што се излегува како производ од сите средни училишта и се надевам дека таа тенденција ќе продолжи со тоа што веќе ги има и првите резултати и мислам дека од година на пол година се повеќе ученици наместо во гимназиите по кои по дефолт нели се запишуваат, дека се повеќе ученици има во стручните образовани. Да, и некако јас секогаш се насочувам на тие бројки, кога прашав статистика, пријатно бев изненаден за разлика од минатите години во споредба со ова. Да, еве конкретно Михајло Пупин денеска представува, како да кажам, еден центар на стручното образование во градот Скопје, сите средни училишта, можеби нескромно малце звучи, но по сите параметри што ги покажува, тоа е дека во 2018 со завршен упис броеше 614 ученика, денеска број 900 ученика, што представува скоро 300 ученика за 3 години, што на ниво на целата држава нема таков порас на ученици, како знаеме дека и се помалку 9 одделенци има и се повеќе луѓе нели се селуваат. И тоа ме радува што ова училиште повторно се качува, така да кажам, и искачено можеби на врвот во градот Скопје, бидејќи ги нудиме и оние најдобри профили моментално на што е најбарано на пазарот на трудот, а и најплатено. Така е, па и на тоа треба да се задржиме. Односно, вие веќе имате спремен нов работник и спремна професија после завршување на вашето образование, нели, во вашето училиште. Да. Така е. Ленчи, поминаа оние отворени денови, каде што нели сите стандард се случуваат и во сите училишта, каде што можат сите оние кои што се заинтересирани, на родителите, учениците, малку подетално да се информираат околу наставата, околу нели се она што го нуди самото школо. Но отворени сте и понатаму, нели, кои сака јас периодов додека се уписите да се информира подетално. Што прашуваат, зашто се заинтересирани, нели, оние кои што доаѓаат кај вас? Така. Во нашето училиште, Средното електротехничко училиште на град Скопје, Михајло Пупин, се едуцираат кадри од електротехничка струка во 5 образовни профили или квалификации по новите реформирани наставни програми. Електротехничар за електроника и телекомуникации, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електротехничар енергетичар, тие се со 4 годишно трајање на образованието, електричар електромонтер на електроенергетски мрежи и електромеханичар како 2 образовни профили или квалификации со 3 годишно трајање на образованието. И претежно кога доаѓаат учениците, се двоумат помеѓу тоа која квалификација да ја изберат, па барат помош од колегите кои што предават по стручните предмети, да им ја доближат наставната програма, односно на нивно ниво, да им објаснат што изучува секоја квалификација посебно и што во иднина по добивање на диплома и по извање, нели, би можеле да работат. Им ги покажуваме лабораториите,
работилниците, училниците за и за теоретска и за практична настава и за вежби со цел да погледнат во какви услови би ја реализирале наставата, бидејќи електротехниката, техничкиот бум што моментално нели ни да. се случува, бара постојано надоградување на таа опрема, на тие средства нагледни за настава, бидејќи стручното е нешто што мора да по завршување да се стекне ученикот со вештини, со пракса, не само со теорија и теоретско знаење. Да, не е само кај вас теоријата, голема. Па затоа се стручните и затоа еве да речам со тие реформирања на наставните програми, концепцијата за модернизација на средното стручно образование, ќе ја спомнам, која што ја изработија во Центарот за стручно образование и обука во соработка со Министерството за образование и наука, работна група која што работеше на таа концепција, практично беше да се доближат старите и застарени наставни програми на новиот тренд и новото барање на пазар на труд во стопанството. Па тргна и дуалното образование, тргна учењето преку работа, каде што учениците, нели, своите теоретски знаења и практична настава стекната во училиште, во лабораторији ја преточат и во реални услови и во дуалното и околу нели практичната настава и така натаму. Се задржувам повторно кај оние прашања и посета нели на учениците и кога ќе завршат со вашата презентација, дали ги исполнуваат нивните очекувања, дали се да речеме пријатно изненадени затоа што може би не очекувале, она што го имам како информација дека вие работите на обновата и во лабораторијата и нели во самата настава, во се она што ви е потребно нели за изведување на истата. Апсолутно се. Реакции? Па задоволни се, воодушевени се кога им го покажете на пример лабораторијата по роботика, каде што учениците, не знам, роботски раце, роботчиња програмираат. Еве ние презентираме дел од инсертите како учениците. Еве, моментално оди баш за тоа зборувам, а не гледам во позадина, ова е телепатија со режија поврзани. Ова е лабораторијата за роботика. Да, со Arduino плочки, пелце, микроконтролери. Еве програмираат од обична шпер плоча, не знам, или ова е се нивна изработка, значи не е, еве го по електротехника, лабораторијата по електротехника, тоа ни азбука на струката, се изучува уште во прва година, кога се повеќе така обшти предмети и практично електротехниката ни е вовед во електротехничката струка, па од втора веќе почнуваат да се насочуваат. Така да, еве на пример вчера имавме група на дечиња кои што ги примивме 9 оделенци, секој дневно може да дојдат, да ги прошетаме, да ги запознаеме со ресурсите, со наставните програми, со се што располагаме и со задоволство би ги очекувале сите заинтересирани. На 14 и 15 јуни се е првиот уписен рок за ова учебна 2022-2023 година. Морам да напоменам дека оваа година имаме новитет околу уписот, односно наместо до сега носење документи лично во училиште ќе биде електронски. Но ние не би биле електротехничко училиште ако не обезбедиме и услови за сите оние кои што немаат техничка можност, услови да тоа сканираат, прикачат, аплицираат, значи е многу битно, со задоволство ќе имаме специализирана една определено колеги кои што ќе работат во училница да им помогнат на учениците да аплицираат од училиште. Е, Елено, кога вака би така, функционирале да. Сите институции, да се речеме. Се за нашите ученици, да. И општо институциите, нели, каде да. Што ако ти фали документ, ќе ти го сканираат, да. Пред закачат и така. Да. Да. Во секој случај, нели, сите тие, односно сите тие документи кои што се битни, може би некогаш од брзање може така да се изостават, зошто да бидат вратени самите ученици, нели, овој уписен ден каде што треба да им биде весел затоа што почнуваат со нешто така. Ново во нивниот живот, сега да биде тоа малтретирање. Да, така, може би да има и неинформирани кои што така по дефолт ќе дојдат и ние веднаш ќе ги прифатиме без така. Со задоволство. Која струка во моментов е најбарана, односно најголем интерес? Не, во моментот компјутерска техника и автоматика. Значи тоа е профил каде што минатата година за прв пат можеби се
аплицираа повеќе ученици него што примавме, бидејќи 4 паралелки се планирани за на македонски наставен јазик за овој профил, но и ова година исто најголемиот интерес е за тоа. Но ние не дозволуваме нашите ученици кои веќе решиле да бидат во Михајло Пупин, бидејќи нели се шири тоа низ градот и моментално знаеме каква е состојбата и на училиштето и сите оние што сакаат. Еве и јавно можам да кажам дека сите оние што можеби нема да ги исполнат условите или нешто ќе им понудиме исто така прекрасни профили каде што ќе можат да останат во тимот ова училиште, бидејќи сите од профилите без разлика дали компјутерска техника и информатика или другите профили се секаде барани, односно има огромен број на компании кои веднаш и нудат запостување, тоа ќе го дискутираме во делот на дуалното образование. Освен компјутерска техника, автоматика, напомена Ленче Преска дека имаме 4 годишни и 3 годишни. Стартувавме со 3 годишно дуално образование, првенци во на територија на целата држава. Од минатата година направивме уште 2 дуални паралелки, а тоа е во 4 годишно електротехничар и енергетичар, каде што донесовме уште нови компании кои го подржуваат тој процес. И исто така сите они ученици што учат во делот во дуалните паралелки веднаш имаат и запослување. Веќе кога кажувам на та на... Да, и би сакал малку да подобјасниме, нели можеби е јасно, но можеби голем дел од гледачите не знаат што представува тоа дуално образование. Значи сите они што ќе се запишат во дуалните паралелки како што е електричар, електроинсталатер, монтер на електроенергетски мрежи и електроенергетичар, во тие дуални паралелки сите ученици што ќе се запослат по завршувањето веднаш им се понудува работа од страна на компаниите. Иде на принцип сите оние што ќе се запишат веќе на почетокот на годината потпишуваат договори со одредени компании, бидејќи во една дуална паралелка имаме по 6 до 7 и повеќе компании. Целата пракса, односно сите лабораториски вежби комплетно, освен во делот каде што ние како институција ги нудиме во самото училиште, во прва година, да кажеме, одат еден ден во фабрика, 4 во училиште, во втора 2 во фабрика, 3 во училиште, а во трета 3 во фабрика, 2 во училиште. Тие ученици се стипендирани. До минатата година секој од тие ученици добиваше по 2100 денари. Од минатата година успеавме како тим, како раководство, како училиште да обезбедиме заедно со компаниите по 4000 денари за секој ученик што е како хонорар за работата, да, така? Како плата плюс што добиваат за феријалната пракса која извршуваат во текот на летниот распуст, која е зголемена од минатата година 15 дена во текот на летниот период. Дуалното образование, значи, комплетно, како што каже и Ленче, се реформираа програмите и се направија на принцип да самите компании, оној дел што го немаше внесено, сега го има, да го изучуваат и да излезе еден готов производ по завршување. Okay. Не дека, ако, да кажеме, во 3 годишното или 4 годишно образование, морат и ученици да се запослат таму, бидејќи им се нуди работа, некој од нив, нели пак решаваат да одат на факултет или така, да продолжат во четврт степен, но им останува отворена вратата во таа компанија. Како веќе подготвени, како подготвени, дали и да после завршување на факултетот. Мораме да истакнеме дека со завршување на средното електротехничко училиште Михајло Пупин, бидејќи основата електротехниката се изучува само кај нас во училиште, огромен број на ученици одат потоа на електрофакултетот или на факултетот за информатичко општество. На територија на градот Скопје, ние сме единствено училиште каде што предметите што се изучуваат на тие два факултети ја имаме комплетната основа. Од програмирање, роботика, мултимедија, електротехника, во ниедно друго училиште не. Така да сите и идни студенти што би сакале да се запишат на овој факултет, а ги има во се поголем број, најдобрата опција, да не гледаме, да кажеме, математиката или нешто, како се да не именувам дел од гимназиите, дојдат во ово училиште бидејќи основата е има овде. И мене што ме радува, можеби подоцна во муабетот ќе го напоменам, а можеби и сега дека како се ми се надоврзува слободно. Да, значи убаво и ме радува што се повеќе и девојчиња се заинтересирани за убав податок, за ова училиште и кога ќе видиме една паралела со електрофакултетот каде што можеби над 50% се девојчиња или госпогици, нели? Во нашето училиште
има се повеќе. И тоа ме радува. Браво, важеше не... за машко училиште, така, бели? Така, важеше за годините. Машко училиште. И еве години наназад веќе 2-3 веќе се повеќе девојчиња. Освен што има и девојчиња, нели како на територија на град Скопје, морам и да потенцирам и тоа, нели сега како ми доаѓаат мислите, па кажувам дека правевме некоја статистика со педагошката служба, моментално во училиштето учат 99 ученици кои не се на во територија на градот Скопје, туку од градови, каде што во тие градови нема електротехничко училиште. Секоја година правим и таму презентации, тоа се градови како што се Берово, Делчево, Гевгелија, Кавадарци, да кажеме, или некој од тој дел на Источна Македонија, да. И се повеќе ученици и ни доаѓаат и од надвор, што е стварно за поздравување, можам да истакнам дека се многу квалитетни и многу добар кадар излага од сите тие. Навистина што... одлично, кога веќе зборуваме за стручното образование и за вашето училиште и нели плюс ова воведување на дуална настава, нели соработка со компании и фирми каде што им се нуди можност и додека изучуваат, нели да совладаат преку пракса, директна пракса во компаниите, па и потоа да останат и да работат во нив, веројатно бројката е многу повеќе и ќе се зголемува години кои што доаѓаат и веројатно ќе треба да размислувате во 2-3 смени да го направите школа. Сакам да надополнам, значи освен она дуални паралелки што се, училиштето со тие што се врзани компании, да речеме 7 или 9 во дуалното образование, имаме соработка, значи овие години подпишавме со преку 20-30 компании заради тоа што имаме предмет кој се вика учење преку работа, каде што учениците еднаш во неделата треба да одат во таа компанија. Тоа е, тој предмет се изучува во 4 години и е многу обемен и мораме сите ученици, така и законски, да ги обезбедиме со компанија. И каков е... Е, сега како функционира? Функционира на тој начин, например, една паралелка, ако има 25 деца или 30 деца. Сек имаме, во таа паралелка имаме 9 или 15 или 20 компанији. Секоја компанија, во зависност од капацитетот, колку е во можност да прими ученици, тој клас во тој ден е учење преку работа. И сега, 7 дечиња одат во една компанија, 9 дечиња одат во друга компанија, 2 дечиња одат во трета компанија. А ротират? Не. Постојано се во истата компанија. И тука доаѓа предноста да тие компанији, сите оние што ќе покажат резултати, што се заинтересирани, веќе од прва година успеваат, ќе се доближат, нели, ќе најдат заеднички разговор, да веќе ги обучуваат и после завршувањето веднаш ги взимат кај нив на работа. Да, во склоп на тоа сакав да ве прашам. Првата реакција на компаниите која што им се, кога им се пристапи како нели идеја за дуално образование, соработка, идеја за соработка за нели праќање ученици кои што нели треба да се обучуваат и сегашната реакција од кога сето тоа се спроведува. Веројатно на почеток беа малку и скептици, односно мислеа дека можеби малку и ќе им заостанува работата со оглед на тоа дека имаат нели ученици кои што треба да се обучуваат, но од друга страна верувам дека сега им се многу по-лестат и работите, односно им се наоѓаат истите тие ученици во голем дел од обврските и работите кои што треба да ги направат. Така, па јас да бидам искрена, не верувам дека биле скептици. Не биле, затоа што токму идејата за воведување на дуално образование и сите овие реформи и адаптирање на тие наставни програми, потекна токму од разговори, комуникација помеѓу нашите надлежни воспитно-образовни институции, бизнис секторот, стопанството, фирмите, кои што мака мачат да најдат кадри, конкретно од електрострука, електротехничари, ученици, кои што нема да го продолжат високото образование и веднаш ќе се вработат. Фалат работници во нашава држава. Така. Значи, буквално да заврши 3-годишно занимање, 4-годишно и веднаш да се вклучи во процес на работа. Оној тренд за високо образование некако никако не стивнува. Сите сакаат додат на факултет. Токму и сега апелите и на владата и на министерство се да значи се малку се насочиме и кон стопанството и кон бизнис секторот, така што уште од почеток идејата е од
потребата, значи на обострано, на обостран интерес е, да, е токму ова реформа и овој вид, mm-hmm, на паралелки, така што фирмите наместо она потреба од неквалификувани кадри, па училиштата продуцираат нешто што нас не ни е корисно и употребливо, па после треба ние да ги дообучуваме, да ги доспособуваме за работа. Сега мислам дека можеби не е целосно, се разбира, меѓутоа во голема мера е надминат, затоа што согласно нашите наставни планови и програми, нивната фирма се поврзува, се адаптираме, комуницираат со колегата по практична работа, mm-hmm, меѓутоа ги насочуваат во оној дел што им е нив приоритетен, да, сектор, и практично во текот на нивното формално образование постепено тие си се насочуваат и ги оспособуваат да веднаш по земање на диплома, утре дента веднаш се вработат во само, одредената, да, компанија. Ќе дополнам, Ленче, една третина е дозволено да се менуваат тие наставни планови. И сега сите компании има, нали, компании секојдневно што ни се јавуваат имаат потреба од ученици што сакаат да влезат во дополното образование. Таа група на електроинженери заедно со кои се вработени во компаниите и кај нас колегите од училиштето ги адаптираат, mm-hmm, односно можат да ги вметнат, да кажеме, за тој дел во одреден план и програма за наредната година да стартува, за да можат, како што кажа и Ленче, веднаш да не бидат дека компаниите ги взимаат од улица, па мора да ги обучуваат, тие луѓе ќе помине период, па кој како сакал, веќе овде кај готов производ. И мене ме радува што се повеќе компании, тука мораме да кажеме дека и Стопанската комора, и Министерството за образование, и сите образовни институции неколку години наназад стварно вложуваат доста напор да свеста кај нас, граѓаните, и ние сме родители, нели, и сите наши деца, да не биде она одиме во гимназија за да бидеме видени, сме во центарот на градот, да, а утре делот се запишуваат на факултет, а малце завршуваат и остануваат без ништо. И после нема работа. А овде и да не одат во делот компаниите, тоа мораме да го напоменеме, со самото она што го изучуваат кај нас, веднаш можат и собствен бизнис да отворат. Имаме ние наши ученици што веќе од втора, трета година веќе работат. Дали работат од дома, дизајнираат веб страни, работат како електричари или поправаат електромотори, значи веќе се оспособени, дали сакаат во компанија, дали сакаат собствени, обезбедена им инвестицијата, а потоа ако одат на факултет, тоа е веќе голема придобивка и знаете дека платите во IT секторот се на едно високо ниво. Така е. Не е ненамерна денешнава средба и гостувањето. Навистина сакаме секогаш да им излеземе во пресрет на гледачите, посебно и на нели младите гледачи, оние кои што сега се упишуваат, и да им посочиме доколку се уште размислуваат каде да се запишат, нели, дека има навистина убави можности кои што треба да ги искористат и убаво да подразмислат каде ќе го продолжат своето образование. Кога сме кај размислувањата, во која насока размислувате, нели, како училиште, на каде да се обновувате, ширите, да дополнувате, да речеме, во наставата и така натаму? Па, целите на каде се? Да, целите се, значи, можеби некакви измени, некакви, да, нови. Да, имаме, значи, ние сме, значи, од страна на лаборатории, работилници, опремени, нагледни средства комплетно покриени целото, да, училиште. На тоа не се штеди, се вложува. Се вложува инфраструктурно, да, значи се обновува комплетно училиштето. Најдобро е да имаме најдобри услови за учениците. Кога имаме добри услови, имаме и подобра работа. Морам да потенцирам и да ги пофалам целиот наставен кадар, mm-hmm, на Свето Михаело Пупин, кој максимално се вложува да своето знаење го пренесе и на учениците. Да. Тоа е ни и основната цел. Мораме да работиме уште на подобрување на тоа, да се приближиме кон тие европски стандарди и да тие ученици стварно ги заинтересираме да кога доаѓа, да не биде само дека еве мораме да дојдеме да завршиме, туку едноставно да ги натераме. Можете да видите и на веб порталите и на сите оние трудови што ги изработуваат нашите ученици секојдневно. Ке инвестираме уште повеќе во училиштето, ке се шириме уште повеќе како училиште. Јас се надевам дека и како што сме сега, може би негде на врвот, дека таму и ке останеме, бидејќи сварно овие профили нудат нешто што е потребно за војднината. Еве, Ленче може да ме дополни тука на ова поле, све она што го работиме и што инвестираме во училиште. Така, да, во однос на
потреби, за нели да набавиме се во интерес на учениците, така. Многу често ги слушаме и нивните барања и потреби. Да речеме, еве првиот 3D штампач ли се вика? Да, имаме 3D. Ултимейкерот. Беше од добиен проект, ученичка иницијатива наша под менторство на наш професор, така. Донесува во училиште Ултимейкер уште од пред неколку години, да речем, што беше тогаш и сега е актуелен и интересен и податлив за учениците, така што многу често и нивните идеи, тие училишни заедници кај нас, нивните иницијативи, да речам, не поттикнуваат каде се потребите, тамо да се движиме, да. Со цел да бидат срекни, задоволни, да во ниједен момент не се двоумат или не се покаат што се запишале во нашето училиште. Да се прати буквално, трендот, нели светски да се прати трендот, така. И да бидат задоволни, да бидат успешни, тоа е нашата цел по нивно завршување, да ги видиме успешни бизнисмени, да. Успешни во одредена фирма, па и во животот својата... општо, не можат сите директори да стараат, така. Успешни во животот, така, нашата со... Струка, работа по струка. Еве сега актуелно е исто многу е во однос на заштеда на електрична енергија, да. Енергетска ефикасност, електротехничар, енергетичар, исто ни е многу актуелен образовен профил покрај програмирање во и компјутерска техника, автоматика. Имаме фотоволтаична централа во училиште, во и панели, браво. На кровот каде што учениците тоа е веќе светски тренд. Да, веќе кај нас почнува да биде тренд. Да, каде што можат во училиште да се оспособат како тоа да го изведат или работат и да, што каже и директорот, да собствен бизнис тргнат. Значи, предприемништвото, иницијативите од учениците се неисцрпни, алатот го имаат, се оспособени за да тргнат, само идеја и никаков проблем да и сами се снајдат, но и еве ние пружаме рака и компаниите да ги насочиме и да им помогнеме во тоа. Верувам дека им помогнавме на оние кои што се уште размислуваат нели каде да се запишат и навистина ви благодарам за овој интересен разговор. Уживав додека ве слушав и додека ги гледавме овие млади ученици нели идни нови генерации во оваа струка, како сето тоа умешно го прават во лабораториите и верувам беше интересно и за гледачите да се слушне и види се она што ЕТУЦ Михаело Пупин го презентира и го нуди за сите овие нови генерации, доколку се запишете во нивното училиште. Навистина ви благодарам уште еднаш и ве очекуваме тука. Соработката се продолжува, се со цел да имаме убави, талентирани и големи надежи што се несува до новата генерација учени. Ви благодарам и на вас на поканата и еве стоиме отворени за секој што оној се уште не одлучил каде да се запише или сака да го види училиштето, работи од 7 до 7, 24 кога сака може да дојде. Имаме подготвени колеги што ќе го прошетаат, што ќе видат тоа што ние го нудиме на лице место и еве им посакувам на девет оделенците да направат прав избор, а правиот избор јас мислам дека е сето Михаело Пупин.